Подем го повикува председателот на Република Македонија, да го почитува Уставот на Република Македонија, да не го додели мандатот и да го спречи загрозувањето на унитарниот карактер на државата. Сакаме да испратиме јасна порака до сите од меѓународната заедница, дека времето на протекторати одамна е завршено. Доколку сакаат на вистина да ѝ помогнат на Република Македонија, нека отпочнат да го почитуваат меѓународното право и судските пресуди, за да на вистина им поверуваме дека ни се вистински пријатели. Подем ја повикува највисоката научна и уметничка установа, Македонската академија на науките и уметностите, да го истакне својот став и мислење по однос на албанската платформа.